После 25 дена пријавив во внатрешна контрола дека сум малтретиран. Денес истото се случи од Вангел Бошевски, по наредба од началниците имал да бидам претресен за дрога и наводно не сум носел маска и ме сликаше со телефонот. Притисоци имам ненормални. Притисоците се од Славко Јовановски, началникот, и од Николче Георгиевски. Еве, имам и сведоци кои кажаа дека слушаја што се заканваше инспектор Вангел Бошевски, дека имам наредба од началниците да те претресвам. Пошто сум дал на Алфа изјава, еве, пак да даваш на Алфа изјава. Дилерите се знаат кои се, тие што се внатре се дилерите, јас не сум дилер на дрога ни продавам. Па во полицијата се знаат кој продава дрога. Се знаат тие кој е, значи се знае која дила дрогата низ Битола. Сум екстрадиран од Република Германија. Значи, Министерството за надворешни работи и Министерството за правда дадоа гаранција дека не сум политички, а политички сум.